Најточното издание на регионалните вести ќе гледате. Со помош на Швајцарската агенција за развој и соработка започна инфраструктурни проекти за подобрување на отпорноста од поплави во Полог. Од денеска сите работодавачи ќе може да аплицираат за добивање на финансиска помош за исплата на минимална плата. Денот на шегата одбележан во основното училиште Лирија во Тетово. Со помош на Швајцарската агенција за развој и соработка започна инфраструктурни зафати за подобрување на отпорноста од поплави во Полог, како еден од најризичните региони во земјава. Денеска во село Боговиње беше одбележан почетокот на проектот. Поплавата во Тетово во 2015 година со загуба на човечки животи и голема материјална штета откри слабости на системот за управување со поплави во земјава. Негова промена преку развој на интегриран и софистициран пристап во справувањето со поплавите и друг вид катастрофи се предвидува со програмата за подобрување на отпорноста кон поплави во Полог, финансирана од швајцарската влада. Катастрофата од 2015 беше повик за будење на сите нас, а Швајцарија одлучи да ги здружи силите со националните и локалните власти, за да создаде сеопфатен систем кој ќе му помогне на регионот да ја зголеми својата соодветност и подобро да ги предвиди и подготви и управува со идните природни катастрофи. Управувањето со ризикот од поплави е многу сложен, тежок, скап и бесконечен процес. Ако сакаме да спречиме да се случи уште една трагедија, немаме друг избор. Треба да ги здружиме силите и да преземеме одговорност како граѓани, општини, влади, приватниот сектор и донаторската заедница. Со ова програма, која вклучува сеопфатен сет на дополнителни интервенции за ублажување и градење на отпорноста, заедно со нашите партнери и донатори ќе се справиме со растечките предизвици, поврзани со поплавите и со социјоекономските последици тука во Боговиње и во Полошкиот регион. Реализацијата на програмата започна со чистење и санација на речното корито на Боговинска река, а ќе продолжи и на други критични точки. Најбитно е дека да информираме граѓани дека финансиране се целост проект од швајцарската држава. Тоа значи дека документација и техничка документација е изработен од страна на UNDP, тоа е ова е агенција која се изработи тоа, нормално со финансирање на швајцарската држава. Сега ние прва работа што почнеме да изградиме е ова во Боговинска река. Втората наследни недели ќе биде тоа во Шипковице. И што е битно да знаеме дека ние имаме донекle тие се подготвен за техничка документација за Гостивар и за Јегоновце, што се многу два критични точки во нашиот регион тука и изработат и повеќе од 10 други жешки различни точки во Полошкиот регион. Ние сега заедно со тоа Adaptation Fund имаме други разни или Adaptation Fund или Green Climate Fund и другите фондови што имаме во светот, ние бараме сега поддршка да најдеме средства. Бидејќи овие се многу битни проекти, но исто време има потреба за голема инвестиција од страна на средства. Ние сам нормално ќе пробаме како државата да коинвестираме заедно со швајцарската амбасада. Ние инвестираме 49% за проектот во Шипковица, но во Боговинска река мора да бидеме искрени да кажеме ова е целосно финансиран од швајцарската држава. Програмата за подобрување на отпорноста кон поплави во Полог вредна 12 милиони швајцарски франци се спроведува во 9 општини. Од денеска сите работодавачи ќе може да аплицираат за добивање на финансиска помош за исплата на минимална плата, информираат од управата за јавни приходи.
Управата за јавни приходи ги информира сите работодавачи дека од денеска ќе може да аплицираат за добивање на финансиска помош за исплата на минимална плата. На веб страната на УЈАП веќе е поставен клиентскиот софтвер преку кој може да се поднесе барање за финансиската помош за исплата на разликата од придонесите на нето зголемената минимална плата. Работодавачите кои сакаат да користат ваква државна помош при поднесување на МПИН во полето 3.23 треба да ја внесат шифрата 405 за сите вработени за кои побаруваат финансиска помош. Работодавачите кои веќе ја исплатиле мартовската плата, а не побарале финансиска помош, истото може да го сторат со поднесување на исправка со внесна шифра 103 само за вработените лица за кои бараат обезбедување на финансиска помош. Право на користење на оваа финансиска поддршка имаат сите работодавачи кои не се ослободени од плаќање на придонеси од задолжително социјално осигурување или данок на личен доход за вработеното лице. Апликантите потребно е да имаат статус на активен обврзник и да ги имаат подмирено обврските за исплата на плата, придонеси од задолжително социјално осигурување и даноци, заклучно со последниот ден од месец февруари или сите следни месеци за кои ќе бараат ваква финансиска помош. Финансиската помош се остварува по исплатата на платата за месецот за кој се обезбедува. Исплатата ќе се врши преку Министерството за труд и социјална политика. Работодавачите кои ќе добијат финансиска помош се должни работникот за кој ќе добијат поддршка да го задржат на работа најмалку 1 година по завршувањето на користење на мерката. Работодавачите кои нема да го испочитуваат ова правило, по отпуштање на работникот ќе треба во рок од 30 дена да го вратат износот на добиената помош. Ова одредба нема да важи ако работникот за кој е добиена помош во меѓувреме се пензионира, ако настане смрт или пак ако работникот сам си даде отказ од работното место. Преку ваквите мерки на директен начин се намалуваат давачките што работодавачите ги имаат за придонеси, а се одржува и ликвидноста на домашното стопанство, стои во соопштението на УЈАП. Во продолжение деталите за случувањата регистрирани од страна на секторот за внатрешни работи Тетово во изминатото деноноќие. Полициски службеници вчера во 18 часот и 5 минути со судска наредба привеле 41 годишен тетовец, осуден на едногодишна затворска казна за неовластено производство и пуштање во промет на наркотична дрога, психотропни супстанции и прекурсори, пошто бил предаден во казнено-поправната установа затвор Тетово за издржување на казната. Вчера во 7 часот и 50 минути на граничниот премин меѓународен аеродром Скопје, полициски службеници лишиле од слобода 23 годишникот Тетово затоа што при извршена проверка било констатирано дека е баран од сектор за меѓународна полициска соработка, оддел за потраги и од СВР Тетово за издржување затворска казна. Тој бил предаден на полициски службеници од СВР Тетово кои подоцна го спровеле во казнено-поправната установа затвор Тетово за издржување на казната. СВР Тетово инаку целосно расчисти лажно пријавено разбојништво и изготви соодветна кривична пријава против 29 годишник од Гостиварска Лакавица, а поради основи на сомнение дека сторил кривично дело, лажно пријавување на кривично дело, казниво по член 366 став 1 од Кривичниот законник. Како вработен во Гостиварска туристичка агенција, тој се сомничи дека на 7 минатиот месец во СВР Тетово телефонски лажно пријавил дека во близина на клучката за Тетовско Жеровјане, движејќи се пешки кон бензинска пумпа, физички бил нападнат од 3 лица кои со закана со остар предмет му одзеле пари и фискален апарат. По преземените мерки утврдено е дека таков настан воопшто не се случил и дека тој целосно го измислил и подоцна признал. Ноќеска околу 2 часот пак пријавено е дека на улица Линденска во Гостивар настанал пожар во патничко моторно возило со гостиварски регистарски ознаки, сопственост на 50 годишен гостиварец. Нема повредени лица, а со интервенција на Гостиварската територијална противпожарна единица, пожарот бил целосно изгаснат. Увид извршила екипа од одделението за внатрешни работи Гостивар. 82 годишникот Тетово вчера пријавил дека во близина на крстосница на улиците Маршал Тито и Благоја Тоска бил каснат од куче скитник и 44 годишник вчера во 17 часот и 20 минути од Тетовско Раотинце пријавил дека на улица Иво Лола Рибар во Тетово неговиот малолетен син бил каснат од куче скитник. Во текот на месец март во Тетово 254 погрешно паркирани возила биле санкционирани и подигнати од ПАЈАК службата. Од полицијата информираат дека активностите за поголем ред во паркирањето ќе продолжат и во наредниот период.
Секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово со несмален интензитет продолжува со контролните и други активности за поголем ред и безбедност со паркирањето во градот. Само вчера биле санкционирани од ПАЕК службата подигнати 12 непрописно, односно погрешно паркирани возила. Или во текот на минатиот месец вкупната бројка на подигнати возила изнесува 254. Во март најчесто се преземале мерки на улиците во централното градско подрачје, пред се на Маршал Тито, Илинденска, Јане Сандански, ЈНА и други, а со нив претежно биле опфатени возила паркирани во така наречени двојни редови или во зона на крстосници. На сите возачи кои непрописно ги паркирале возилата изготвени им се соодветни поднесоци и ќе се соочат со законски предвидените парични глоби, кои за овој вид сообраќаен прекршок се движат од 45 до 180 евра во денарска противредност. Вакви активности се планирани овој месец со цел да се растовари сообраќајот во ова подрачје и да се овозможи непречено и безбедно движење на сите учесници, велат од СВР Тетово. Денот на шегата беше одбележан во основното училиште Лирија во Тетово. Дечињата продефилираа во маските на своите омилени суперхерои и се забавуваа дружејќи се преку разни игри, а и самите креираа маски. Спајдермен, Бетмен, принцези. Првооделенците од основното училиште Лирија во Тетово со маски го одбележаа 1 април денот на шегата. Училиштето секоја година организира дефиле за децата, каде што сите ја покажуваат својата креативност и се радуваат на трансформацијата во нивните омилени ликови и суперхерои. Денес 1 април по повод денот на шегата во нашето училиште за учениците од прво оделение беа организирани активности каде што децата играат различни игри, изработуваат маски и на крајот имавме дефиле со маските во кои што беа маскирани. Училиштето имаше предвидено програма за сите групи ученици, а дел од атмосферата проследете во продолжение.
Со временската прогноза ги завршуваме вестите. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!